Српскиот музички продуцент Александар Радулович, инаку сопруг на познатиот балкански текстописец Марина Туцаковиќ, во своето сведочење во случајот Рекет, кажа дека со обвинетиот Бојан Јовановски се блиски семејни пријатели и се познаваа 12 години. Тој сведочеше дека на Боки 13 му давал пари повеќепати, професионално, но и приватно. Радулович кажа дека кога Јовановски му кажал дека ќе отвара телевизија, таа идеја му се допаднала нему и на неговата сопруга и одлучиле да бидат кофинансиери. Тој, зборувајќи за нивните блиски релации, појасни дека во февруари 2019-та, една недела пред Јовановски да патува за Милано, на вечера во нивниот дом во Белград му дал пари да купи и терапија, која претходно била нарачена од Италија за неговата сопруга, кои биле многу скапи и не можеле да се набават во регионот. Меѓу останатите разговори, зборував ми за скапите лекарства кои требаа на мојата сопруга, која во тој период се соочуваше со сериозна болест. Како последица на болеста, таа ослабе и во тој период исто така и требаше и нова гардероба. Таа и Бојан на оваа тема беа сродни души, па се договоривме да ја набави гардероба од Милано, но и лекови кои чинеа по 12.000 евра, а ние нарачавме за 6-7 месеци. Скапа беше и гардеробата. Конкретно, не ја знам сумата, бидејќи таму не се мешам, но знам дека на Јовановски му дадовме околу 150.000 евра. Меѓу доказите на Јовановски нема фискални сметки од лековите. Има писмени изјави од Радулович и Туцаковиќ за дадените пари, потоа доказ за добиени 50.000 евра од продаден имот на бабата на Боки 13 и решение за денационализација за обештетување на неговиот дедо во износ од 300.000 евра, како и извештај од болницата Систина со датум за прием и испис. Одбраната приложи и доказ за позајмица од 125.000 евра од поранешниот фудбалер Стевица Ристич. Наследното рочиште во четврток треба да видат презентирани фотографии од запленетата гардероба на Јовановски, со кој тој ќе се обиде да докаже дека голем дел од облеката била купена пред периодот за кога обвинителството тврди дека бил направен рекет. Во листата на Јовановски останува да сведочи уште Лидија Јаневска. Предходно одбраната откажа тројца сведоци за кои вели дека ги трнала од листата поради економски причини. Судот доби известување дека тие се на службен пат и тоа два пати доби такво известување. И сега јас не можам 10 пати тоа да го чекам. Доколку се створат услови да тие сведоци бидат послободни во дополнение на доказна постапка, ние повторно ќе ги единствена причина е економичноста на постапката. Следниот петок пак судскиот процес ќе продолжи со сведоците на Катица Јанева.